Лазарова сабота или Лазарици или Лазаровден, еден од поголемите христијански празници од пролетниот циклус, кој што е променлив празник и секогаш се паѓа на еден ден пред Светници, кои се точно една недела пред најголемиот празник Велигден. На овој ден се споменува чудесното воскресение на четиридневно упокоениот Лазар, извршено од Исус Христос. Овој настан бил на шест дена пред предавството и убиството на Христос на Голгота. Со ова почнува веќе и страдалната недела со влегувањето на Христа во Ерусалим и веќе од понеделник почнуваат Христовите страданија, неговата подготовка како да го фатат, како Јуда да го предаде, дека ќе биде мачен, распнат и на крајот ќе воскресне. Овие служби од понеделник се многу содржајни, многу тажни, многу жални, па ете препорачуваме на сите наши браќа и сестри редовно да присуствуваат и на утринските и на вечерните богослужби. Според традицијата, на Лазарева сабота обичај е да се носат гранчиња од врба, што символично претставува свечено Христово влегување во Ерусалим, каде што го пречекале следбениците.